Општина Кочани подготвено го дочекува периодот на најавениот студ, неки ниски температури, кризниот штаб одржа состанок, а и од општината се подготвени да се осправат со временската состојба. Комуналното јавно предпријатие Водовод располага со доволно ризла, песок и сол за одржување на проводноста на улиците во градот. За наредниот период синоптичарите најавија зголемени врнежи од снег, кој што со ниските температури може да предизвика значителни тешкоти во редовното живење на населението. Најавени се екстремно ниски температури до минус 20 степени Целзиусови.